Добар ден. Добар дан. Дојдов да ве попишам. Ако нема проблем. Супер. Жена море дојде, овој дошол да нас попиша. Ајде, дојди вам. Господја, добар ден. Добар дан. Да ве прашам, колку луѓе живеете во оваа куќа? Па, јас, Ибрахим, две деца и една ќерка. Така, значи вкупно сте пет луѓе. Националност? Албанци, шкиптар. Добро. Тоа би било се, ви благодарам, пријатно. Чекај, море, каде пријатно? Па, ви колкава куќа имамо ние? Па, ми не живимо сами и мој брат Швицарска види колкава куќа има он? Па, ту живи се негова жена, моја сна. Снаја, девер, имају 8 деца, родени у Швајцарија и две тука. Добро, да ме прашам, они доаѓаат некогаш во Македонија или не доаѓаат? Види, то ние важно, не биди мрчатор сега. Ево ти, фотокопија од лична карта. Никога, ја. Имам само уште едно прашање за вашиот брат. Дали има македонско државјанство или има само швајцарско државјанство? Леле, досаден Македон. Има двојно државјанство, морам сега графа. Море, каур. Јас сум ти дао копија од лична карта, значи пиши овако. 5 ми, 12 они, укупно 17 албанци у овај атар овде. Боби, кажува ли сега у радио дека сме више од 25%? Што збориш, море? Готово. Завршил попис, готово. Сагаш пиши, мог брата, сагаш нега, пиши све едно. А, ние све едно. Не, може да бидеме више од 30%. Управо си. Е? Пиши брат за да имаш врат. Добро, еве ќе го пишам и вашиот брат. Договорено. Пиша? Ајде, пријатно. Пријатно. Ој, Нусе, ма јеп ње чај, ето ње локум, шум, пальчем, па регистрими, популис. Апо.